Жалам и навистина ми е, верувајте, иако доаѓам еве како пратеник од парламентарното мнозинство, навистина жалам и ми е срам кога дискутираме за недостаток на книги. Но важно е да се каже дека тој недостаток почна токму со вашата влада. И навистина е срамота да ја спуштиме дебатата тука да зборуваме кој требал да збори или не требал да збори за недостаток на книги во образованието. Значи, не очекував дека вие ќе излезете со изјава дека не треба да се збори за недостаток на, убаво велите, одредени книги. Значи, порано ние имавме ученици кои што нема една единствена книга пред нив. Значи, мизерија, уништување на генерацииве се случуваше. За среќа го спречуваме истото и работиме посветено на истото. И тоа што, еве, и вие се повикувате и колегата Биктиќи претходно, тоа што го повторувате, ние сега сме власт, вие сте опозиција, апсолутно нема да ве абстинира вас од одговорност, особено бидејќи вие кои што седите во пратеничките фотељи, значи дека сте министри кои што доаѓате од претходната влада, па имате одговорност за она која што е последица до ден денес на државата и апсолутно нема да се абстинирате од одговорност, особено кога доаѓа дебата за тоа како било, што се случува и што ќе се прави во иднина. Следна за збор пратеничката Емилија Ангелова.